И обетено беше завършена работата. Кой ви вети? Градоначалник. Кога? Па пред изборите вечерта дойде кај Трајко Рашковски, дойде и рече: бидете мирни, по изборите ќе решиме. По изборите до ден денеска не не прими. Па ако речам 100 муж 200 пати е непријавено од улица Перетошев, од улица Перетошев, никој не прима. Кој ви одговара? Кој ви ги дава одговорите? Лично одите, барате во општината да пријат? Лично одиме, се пишуваме таму кај службениците, вика, ние пријавуваме и вика, та се јавува кај секретарката горе и секретарката се вика, јас велик, кој че има, че му кажам, кој че има тој можност, телефони има земено цел улица, че ви се јавим за да ви прими, до ден денес тоа не се случи. Дали овие ветувања на градоначалникот беа дел од изборната кампања за градоначалник на вашата улица? Хеве, ние мислеме не првен дека е... Дали го гласавте заради ова, може би? Зато го гласавне, за да пошумни обети по изборите, че се заврши работат. Ние не бараме ништо приватно, ни се бараме, што е урбани поврн, со урбанизм, што го донесе, тоа не сега донесено. Од одделот за урбанизам сте контактирале со некој лично? Со сите, и со Карески, и со Блаже, и со Звездан, и со сите сме лагани. Што, кој е нивниот одговор? Блаже вика кај Звездан, Звездан вика кај Каре и... Не се реши, и обратно, има правните односи. Да. Знаете дека е Дивоградва? Да. И првиот дел му го руши, гаражата му е руши долу. И се требаше ова да се руши и да се пробија пешачки метро на кабини, само да можем да се и да се враќаме. На која улица се води објектот? Од оздолу се води на Александар Македонски, од оздолу одавде на Перетоше. Ние ништо не бараме, само да ни се пушти пешачки, да си... Да одиме како луѓе, не може сега стари луѓе, има постари, не може зимно време, не може никако да се искачи.